Нови протести во новата година најавуваат оризопроизводителите од Кочанско. Ќе го блокираат патниот правец Облешево-Кочани, доколку до крајот на месецот не им се исплатат редовните субвенции и дополнителните средства во висина од 3 денари предвидени со ковид мерката. Бараат итна средба со министерот, во спротивно излегуваат на блокада. Дополнителните субвенции од 3 денара да бидат исплатени за реколта 2021, а редовните за 2022 да бидат до крајот на јануари исплатени, затоа што пролетна сејба почнува, ние без тие пари не може да почнеме. Оризопроизводителите се револтирани бидејќи, како што тврдат, им било ветено редовните субвенции да им ги исплатат до крајот на годината, но за жал сметките сѐ уште им се празни. Велат дека се ставени пред свршен чин, бидејќи пари за подготовка на нивите за новата сеидба немат. Сеидбата од април месец, значи почнува од 15 април. Меѓутоа, обработката за житните култури, за оризот, значи припремата ќе почне више. Од февруари ќе почнат нивите да се орат. Масовни протести најавуваат и од Самостојниот синдикат на земјоделци, од каде што реагираат на новиот модел на субвенционирање. Според нив, наместо перспектива, новиот начин ќе ја уништи и последната надеж кај земјоделците, бидејќи се условуваат со задолжително ангажирање на агрономи и осигурување на посеби, во време кога голем дел од нив својот труд го продаваат по цена пониска од производната.